Ние направихме истражување за јавното мислење, односно за перцепциите за корупција. Меѓутоа, иако се покажа дека полицијата е генерална институција која што ужива голема доверба меѓу граѓаните, околу 60% од граѓаните сметат дека сепак корупцијата е доста распространета или пак во одредена мера распространета меѓу полицијските службеници. Секторски гледано, за најкорумпирана се смета дека е токму сообраќајната полиција, што се навистина едни поразителни резултати и би требало нешто да се направи на новој план. Јас ги охрабрувам сите граѓани кои што посведочиле ваков тип на случај да го пријават истиот, бидејќи тоа е еден од начините на кои што ќе се бориме против ваквите појави. Истражувањето даде едни охрабрувачки резултати дека граѓаните се спремни да пријават било каков случај на корупција, дури и кога тоа би значило дека треба да ги остават своите лични податоци. Значи, околу 76% од испитаниците би го сториле тоа, а дури пак и околу половина од оние на кои што би им било проблем да ги дадат своите лични податоци, тоа би го сториле доколку таков податок не би било необходно да остава.